уживање е да се слушаат есенските звуци, да се гледаат есенските пейзажи, а сето тоа го овозможува само градината на Филип и секако сите оние градини работени со душа и со љубов. Есента е време кога треба да размислиме и како да го конзервираме, како подолгорочно да го употребуваме она што сме го произвеле. Ги набрав овие дујни и решив, бидејќи годинава беше родна, дујните особено се покажа, да направам сладко. По рецептот на мојата стрина Славица направивме неколку дози сладко. Првично таа ми покажа како тоа треба да се прави, потоа со мојата пријателка Наташа продолживме во тој правец и досега оние што го пробале кажаа дека е убаво. Јас продолжувам натаму и со други рецепти, не само со сладко, туку и со компоти и сокови, бидејќи дујњата има еден специфичен прекрасен мирис кој навистина е привлечен и едноставно уживање е да се вкусат тие производи подготвени со дујња. Токму затоа денес ќе зборуваме за важноста на дујњата, но и за начинот на садење на дрвца од дујња, на стебла од дујња, затоа што полека доаѓа времето кога треба да почнеме да ги садиме, овошните насади. Во кујната на мама Роуз ќе готвиме нешто интересно, ќе видиме што ќе биде тоа, таа ќе не изненади. Наш гостин ќе биде Јован Велески, бидејќи октомври е месецот кога се берат лозијата, кога почнуваме да правиме вино, да подготвуваме комиње за ракија, а Јован Велески е енциклопедија од таа област и затоа ќе начнеме барем дел од темите поврзани со лозарството, со некои автохтони видови на грозје од овие наши подрачја, но и за винарството во Прилеп. Димче Ацков пак прави куќи од земја со собствените раце. Неговата визија е да направи еко село, затоа што смета и верува дека е така, куќата направена со природни материјали, со земја и направена со собствените раце дава посебно задоволство, посебно уживање и посебна хармонија заради сплотеноста со природата. Што се однесува до цветните видови, ќе зборуваме за зумбулите, нарцисите и лалињата, кои се повеќе годишни цветни култури и сега е време кога треба да се засадат за напролет нашата градина да биде раскошна и шарена. Во мојата градина се случува, реков, подготовка на зимници, веќе само джунджулињата остана и ќе цветаат се додека не дојде мраз и по некоја цинија исто така. Исто тука се се уште и зачинските култури, друго се е обрано, веќе голем дел од нештата се конзервирани, а новост е што имам неколку нови кокошки, од многу интересна автохтона македонска сорта, сето тоа благодарение на мојот пријател Горан Колев, на кого навистина од срце му се заблагодарувам. Во некоја наредна емисија ќе ги видите моите нови жители на градината на Филип, а сега останете во наредните минути и гледајте и слушајте градината на Филип. Градинарски поздрав!
Еве сме, заедно тука со убава музика, почнавме со дуетот на Тоше Проески и Наум Петрески. Продолжуваме да го слушаме Наум во 11-тото издание на Градината на Филип. Добре ни дојдовте. Веќе сите линкови се испратени онаму каде што треба, по социјалните мрежи, по страниците на Радио Бела, на страницата Градината на Филип, на мојот личен профил и така натаму. И имате, како што секогаш велам, 1000 начини да бидете со нас во времето што е пред нас, се до 19 часот, со денес двајца соговорници на многу интересни теми, што ги најавивме и на почетокот. Реков дека направи вкусно сладко дујњи, и бидејќи сега Наташа Недановска од Охрид не слуша, еве ја поздравуваме и се заблагодаруваме за сладкото, за кое ми помогна да го направам, а дури ми помогна и да набереме дујњи. Да кажам дека примерок однесов кај мојата учителка по правење на сладко дујњи, Стрина Миславица, која ја поздравуваме. Е, сега Наташа, мислиму ја, чекаме оцена да видиме дали го погодивме по прилепски онака како што треба сладкото од дујњи. Но дујњи не се прави само сладко, се прават и сокови, и компоти, и джемови, а и ракија. Затоа е многу важно да имаме дујња во нашата градина и еве сега се запознаваме подетално со ова растение. Прво и основно и многу важно и значење е што дујњата, во прилеп се ги викаме дујни, оти ние слабо користиме. Добро е што многу доцна цвета. Таа е едно од редките дрвенести култури кое цвета подоцна и со тоа е заштитена од раните пролетни мразови, па затоа најчесто секоја година дава плодови. Инаку има многу квалитетни и многу важни карактеристики, а тоа е дека од незе се прави здрав, хранлив и вкусен сок. Се подготвуваат, како што рековме, голем број на преработки, како джемови, мармалади, компоти, но се прават и желеа, ликери и исто така дури се додава и во вино или во рум, и рековме и ракијата од дујњи. Е, сега овде се вели желе, а прилепчани, особено повозрасните прилепчанки, знаат за нешто што се вика пелте. Е, јас нема да зборувам за тоа, рецептот го научив, а ако некоја асли прилепчанка сака да ни каже како се прави пелте, слободно нека се вклучи на телефонските броеви што ги имаме додека тече емисијата, нека ни се јави и нека го сподели со нас рецептот, или едноставно нека ни напише во коментар. За дујњите се потребни многу топли лета, потребен е сув воздух во текот на летото и зима во која температурите ќе бидат по-константни, односно нема да има големи колебања меѓу високите и ниските температури. Во текот на зимското мирување, дујњата може да поднесе и пократко време, но до на температури до минус 30 степени, а на лето дури до 52 степени Целзиусови. Ова зборува дека дујњата е навистина извонредно издржливо дрвеносто растение. Со оглед на тоа што дујњата инаку е овошје кое припаѓа на потоплите краишта, најдобро расте и носи плодови во услови на средоземна и умерено континентална клима, со средна годишна температура меѓу 10 и 15 степени. За разлика од јаболката и крушите, дујњата послабо ги поднесува зимските температури, особено пред крајот на вегетацијата во есен и на почеток на вегетацијата на пролет, па може да се случи после топлиот јануари, а поготово ако топлото време се задржи во текот на февруари, да настане смрзнување во март на температури од минус 20 степени.
Младите плодови може да измрзнат на минус 2 степени. Во однос на водата, дуњата многу добро и редовно раѓа само кога има доволно влага во земјата. Па не знам, од искуство, иако така вели науката, еве годинава имавме многу сушно лето, па моите дуњи се полни со род, но веројатно, односно секако дека тоа зависи од повеќе фактори. Меѓутоа, науката вели дека 750 до 900 милилитри врнежи се потребни во текот на вегетацијата. Во однос на земјата, дуњата има потреба од земјишта која има добра структура и поможност, односот помеѓу глината и песокта да бидат 50 наспрема 50 или 60 наспрема 40. Би требало да има содржина на хумус околу 3% и секако најдобра pH вредност за земјиштето погодно за одгледување на дуња е од 5 до 6,2 pH. Во однос на припремата на земјиштето за садење на дуњите, ќе речеме дека треба да се избере место каде што немаме интензивно производство или доколку предходно имало, треба да настане темелно очистење на остатоците од предходните култури. Тука да кажеме за изборот на сортите, што е многу важно. Дуњата, слично како и мушмулата, има сличен број на сорти и е една од најсиромашните овошни врсти. Малку сорти на дуња постојат. Во светот се регистрирани само неколку стотина сорти на дуњи, од кои се одгледуваат само десетина. Сортите на дуњи меѓусебно се разликуваат според морфолошкиот и според морфолошките и физиолошките особини, а поделбата е направена според обликот на плодот. Дуњите можат да се поделат во три групи: сорти кои имаат облик на јаболко, сорти кои имаат облик на круша и сорти кои имаат облик на звоно. Време и техника на садење кај дуњите. Треба на тенката садница со должина од 40 до 80 сантиметри да се отстранат бочните, страничните гранчиња и врвот, и таква да се насади на земјиште со длабочина од 30 до 35 сантиметри. Садењето е потребно да се направи до крајот на месец април на помалку сончеви позиции, а садниците се развиваат во текот на 2 години и тогаш треба да настане пресадување на дуњата. Дуњата се сади на расстојание од 3,5 до 6 метри, а меѓу редовите 4 до 6 метри. Во однос на бербата на дуњата, таа е сезонско овошје, достапно е од рана есен се до јануари. Бербата започнува кога плодовите ќе почнат да јаменуваат бојата од зелена во интензивно жолта. Кај бербата потребно е доста внимание, бидејќи плодовите се осетливи на притисок и заради кој може да настане механичко оштетување, нагмечување, и што имаме таква дуња, кај не се многу побрзо настапува гниење и расипување, односно пропаѓање. Ако дуњите се берат за преработка, подобро е да се бере додека не е целосно пожолтена, бидејќи така ќе содржи поголема количина на пектини. Има тука да се зборува доста за дуњата, особено за начините за ѓубрење и одржување. Потребно е да кажеме во однос на одржувањето дека најдобро е да се врши кроење, односно резидба во февруари, и освен редовната резидба која е необходна при интензивно одгледување, потребно е и наводнување кога настанува завршување на цветањето.
За да се избегне зголемена влажност на воздухот, се препорачува како најдобар за наводување системот капка по капка. Есене, научивме многу за дујните, ќе дојде време кога треба и да ги садиме, а дотогаш да уживаме во нивните плодови. Сега малку ќе музицираме, а потоа одиме со првиот разговор за денес на многу интересна тема, што сигурно ќе ве привлече, затоа слушајте музика и бидете со нас за разговорот што следи. А бремо ме малечко, што си се залудило, што си се залудило, во тој наум ме крија. А бремо ме малечко, што си се залудило, што си се залудило, во тој наум ме крија. Што ке ти ме крија, скитница ме раклија, ме ја ништо ден губи, томаре седи. Што ке ти ме крија, не вере љубов джија, да ти скита до зори по млади небести. А бремо ме влюбено, влюбено и згубено, денес ке те залуди, утре ке те налуди. А бремо ме влюбено, љубено и згубено, денес ке те залуди, утре ке те налуди. Што ке ти ме крија, скитница ме раклија, ме ништо ден губи, дома не седи. Што ке ти ме крија, не мере љубов джија, да ти скита дозори по влади невести. Димче Ацков е наш гостин во градината на Филип и сега ќе речете, знаеме дека градината на Филип е емисија што се занимава со темите од земјоделието, од градинарството и производството, а денес ќе говориме за екокуќите и навидум тоа изгледа нешто што може би не е целосно вклопено во темата, но не е така и ќе видите зошто токму Димче Ацков го имаме во нашата емисија и разговараме со него, затоа што всушност тоа е едно поинакво, може би и повисоко ниво на вклопување
odnosno na vraćanje kon prirodata na jedan povistinski način, kada što ne samo što proizveduvame hrana, kako što proizveduva dimče na jedan ekološki način, ne samo što ima životni koji isto tako se odgleduvani vo ljubov i vo harmonija so prirodata, tuku so izgradbata na kuća od prirodni materijali, тој всушност уште повеќе се сплотува со земјата и природата. Добар ден или веќе добро вечер и добре ни дојде Димче во градината на Филип. Здраво, добар ден, добро ве најдов и ви благодарам за интересот за природната градба. Како што кажа, таа природна градба не е кај нас толку позната и ме радува кога има интерес за таа градба и кога може да се каже нешто за неа повеќе. Прво, одредено време те следам по социјалните мрежи и навистина сите тие фотографии вака привлекуваат внимание и интерес. Кажи ни, која беше твојата иницијална каписла идеја, како дојде до идеја да почнеш со нешто такво? Дали станува збор за оној момент што велиме кога на човек ќе му пукне филмот, или пак едноставно тоа беше била одлука што тлеела подолго време? Е, па да, тоа е комбинација од двете работи и едноставно потрагата по нешто поздраво, затоа што домот во кој живееме, ја како мал имав многу алергии, дознав дека ми се од тоа што се употребува за белење и такви слични работи и почнав да истражувам како живееле нашите предци. И дојдов до заклучок дека они живееле во многу поздрави куќи, и многу подолговечни од тие што ги имаме сега. И мојот пат беше долг, потрагата беше долга, ама моментот кога почнав да правам беше наеднаш. Но пресеков во тој градски живот и си реков ќе пробам да направам нешто со моите две раци како нашите предци, го следев нивниот пат и почнав да градам со природни материјали. Јас градам најчесто со земја. Земјата е еден материјал кој што го има секаде околу нас. Тој е многу здрав материјал и пред се е бесплатен. Знам дека во близина на Велес е. Каде е поточно твојата куќа? Е, па јас сум близко до Велес, 10 километри пред Велес сум во местоста Долно Оризари, покрај реката Тополка се наоѓам. Така. Тука порано имало село, сега моментално за жал само јас сум во ова село. Нема никој друг. Јас пробувам да го обновам и селото како целина. Ама да биде еколошко село, не да биде модерно село, туку да биде еколошко село. Да, знам за твојата иницијатива и малку понатаму во нашиот разговор ќе проговориме за тоа, но каква беше, рече ти, беше процес додека одлучи, потоа едноставно пресече и направи. Да. Како оние што те обкружуваат, да речеме, реагира, дали тоа за нив беше можеби лудост или пак имаше поддршка? Како гледа на твојата одлука? Е, па види, на почеток, кога ќе се почне нешто ново, луѓето гледаат со несигурност и пробуваат да те вратат таму кај што е веќе се наредено, кај што е сигурно, нели, работа, маркети за храна, кај што се сите луѓе и пробуваат да те одржат во таа сигурност. И на почеток имаше голем отпор, да. Многу луѓе ми викаа, што прави, зашто одиш така да живееш настрана, зашто градиш со земја и сите тие работи. Меѓутоа, со текот на времето, кога видоа дека јас правам нешто во склоп на природата, правам нешто што може би ќе биде иднина, се надевам и се молам да биде иднина, а почнаа да ме прифаќаат. А на почеток имаше голем отпор. Голем отпор, да. И беше малку тешко, мора да признаам, да. Верувам, како што велиш, секоја таква идеја што е различна или малку чудна за околината, така се реагира. И ајде сега малку повеќе опиши ние твојата куќа, иако гледаме фотографии додека разговараме, како изгледа, колкава е, кои материјали ги користиш и кој е процесот да се направи таква куќа? Е, па, оваа куќа, ја што ја правам, е изградена со Earthbag методата. Тоа е метода во која што се таложи земјата една врз друга и се добива, и цело време како одиме нагоре, се намалува куќата и на крај се добива форма на купола.
и мојата куќа ја градев со таа метода затоа што куполата е една од најјаките форми во природата. Во природата, например, нема ништо остро, се е заоблено, се е во форма на купола, на круг. Ја токму ја имитирав природата и направив куќа во форма на круг и на купола. А мојата куќа изградив, тоа мора да поменам, од рециклирани материјали и само со моите две раци без употреба на механизација. Тоа не окажувам за да речам колку сум ја нели способен или било што, туку да кажам дека секој може да си направи куќа, иако нема многу пари. Так. Тоа е предноста на мојата куќа. А голема е околу 600 квадрата, има три простори, една голема купола и две помали куполи од страните. И голема околу 60 квадрата и ја правев околу 6 месеца сам. И мислам дека уште не сум готов, ама скоро сум при крај со куќата. Кои се придобивките од живење, веќе си вселен во неа, веќе живееш, така? Да, живеам. Кои се придобивките, како ти се чувствуваш и кои разлики можеш да ги увидиш во споредба со она кога претходно си живеел во градба, каква што денес е најупотребувана најчеста? Да, па види, јас придобивките се многу. Јас би можел да избавам дека се спие многу убаво, а тоход е чист затоа што земјата има ситни пори и таа цело време го взима воздухот, таа диша на некој начин, дишува, издишува и цело време го прочистува воздухот и придобивките се почист воздух внатре во куќата. Таа не емитува никакво загадување во околината, чи самата куќа е еколошка, значи околу куќата е чист воздухот, а енергијата внатре е помирна. Се осекаш помирно, затоа што си во земја обкружен и ти иде некако во природна средина, дека си. Ти иде како да си на место кај што треба да бидеш, се осекаш многу комотно. После тоа има многу придобивки за грејење. Овие куки се енергетски ефикасни куки. Например, во зимо е топло, а во лето е ладно внатре. Тоа е голема придобивка. Летно време е како да има клима внатре. Еве, летоа беше 46 степени, мислам, највисока температура. Внатре не се качи температурата над 24 степени. Значи, придобивките се што заштедува енергија, влијае на подобрување на здравјето, на сонот и на самото чувство кај човекот. Едноставно, животот во таква куќа овозможува едно сплотување со природата. Ти живееш во таква природна средина. Каже ни со што се занимаваш, како си обезбедуваш собствената храна, малку околу дворот, животинчињата, градината, како функционира сето тоа? Епа, јас храната си обезбедувам највеќе од градината, тоа што ми фали си докупувам од маркет, например, а пари заработувам тоа што ми треба малце пари, затоа што имам струја, имам од собствени сончеви колектори, а вода имам од собствен бунар, така да трошоците ми се мали, голем дел од храната сам произведувам и тоа малце пари што ми требаат го заработувам најчесто со чаеви или со печурки берење и од тоа живеам. Немам големи трошоци и тоа ми е предност во која живеам во ваква куќа и самиот стил на живот ти се менува. Значи, ова не е само да живееш во куќа од земја, туку ти на некој начин го менуваш целокупниот свој животен стил. И на се чувствуваш поблизок со природата, се чувствуваш поубаво, сакаш да помогнеш. А ја, например, имам спасени животни, тоа ми дојде тоа чувство да помогнам да, и во таа насока од кога се всели веќе. Како природата да ти делува многу позитивно, те насочува да правиш убави работи. И имам животинки, имам неколку кучиња кои што се спасени, имам овен кој што го спасив исто и имам неколку мачки. А градината, карактеристично за мене е што јас произведувам храна во градината со метод на некопање. Јас сега кога е есен, собирам лисија и друг органски материјал и ги трупам на едно место и после кога ќе дојде пролет, само садам во тие остатоци од лисија и од органски материјали. И произведувам органска храна, најчесто без копање. Значи се трудам да не ја вознемирувам земјата на никој можен начин, затоа што тоа е голем проблем денеска. Земјата се третира премногу со химикали, се ора, не знам што не и се прави.
и аз одгледувам храна на начин на кој што не ја копам земјата и не ја трскам и имам одличен успех. Значи може и така да се произведува храна. Е, затоа реков, напоменав до нашите гледачи и слушатели дека ќе видат оти разговорот со тебе е навистина многу близок до темите за кои ние разговараме, затоа што градината на Филип се труди токму примерите на едно чисто и чесно однесување кон земјата и кон природата да ги промовира, а твојот начин е токму таков. Дали во однос на семето, како се снабдуваш со семе, кои растенија ги садиш во градината? Па да, па мило ми е што ги обработувате тие теми, баш ме радува тоа, треба да бидат почесто обработени тие теми, затоа што луѓето се неедуцирани и најчесто ненамерно ја злоупотребуваат земјата. И добро е да има вакви емисии да се слушне зборот и да бидеме гласот на земјата на некој начин на почвата. А за семки користам најчесто стари семиња. Имам стари семиња кои што си ги обновувам секоја година. Најчесто садам патлиџани, чушки, краставици, тикви садам. Знам да насадам бостан. Годинава насадив кикиритки да видам прв пат како ќе биде. И најчесто ги садам тие работи што ги јадам највеќе. А семето ми е старо семе, уште од си го обновувам секоја година и најчесто садам карактеристично семе за оваа почва. Затоа што секое семе си се прилагодува на почвата кај што е. И ако користиме старо семе, што е веќе навикнато на оваа почва, ние ќе имаме многу голем успех при одледување на храна. Нема потреба толку да се прска. Самото семе, самите растенија ќе се станат отпорни, ако користиме старо семе, што е навикнато на оваа почва. Навистина многу благодети во однос, а колкава површина можеш да обработиш и колку е доволно за твоите потреби? Епа, јас обработувам површина од околу 1 декар, затоа што сум сам тука, и 1 декар ми е сосема доволно за производство на храна, дури ми останува и вишок храна, кој што ќе почнам годинава правам тука, јас сум покрај пат, и ќе правам на патот како едно тезгиче, мало кукиче од земја, каде што вишокот на храна ќе ми биде оставен, за да може секој да се земе на метод на неплаќање, ако кој колку сака да плати. Така, таков концепт ќе развивам од наредната година, затоа што имам вишок на храна, ми останува. Значи, сам сум на 1 декар и ми останува вишок храна, да. Особено со таков метод, каде што значи, немаме интензивно, туку едноставно начин кој соработува со природата, а не ја уништува, не и наштетува. Тоа ми е многу важно да третирам земјата како што она не третира нас. Значи, она ни дава нас храна, ние треба да ја дадеме грижи и љубов. Да си имаме взаемен однос, така и јас одгледувам храна, да. Прекрасна порака упатена и ти благодариме. А во однос на твојата визија за екосело, сега да спомнеме, значи рече дека во потечението на реката, ти сега живееш сам во селото, нема жители, но ти имаш една визија за која социјалните мрежи, односно и сите медиуми доста пишуваа, имаше и твој повик исто така. Сподели ни каква е твојата визија, а понатаму ќе зборнеме и како луѓето можат да се вклучат, да помогнат и да станат дел од таа приказна. Повиди, мојата визија е едноставна, да дојдеме да живееме сите на место, каде што ќе се почитуваат одредени правила. При мојата визија е да живееме сите во природни куќи, да бидеме сите во непосредна околина и да си помагаме меѓу себе. Например, јас ќе произведувам еден вид на храна, друг ќе произведува друг вид на храна и ќе си помагаме взаемно. Да се создаде едно село, кое што ќе биде базирано на одредени услови. Тоа е мојата визија и се надевам ќе заживее кај да е. Едноставна е визијата. Мислам дека во некој период новија простори се живеело тоа. Нашите села, сега веќе за жал повеќето напуштени, функционирале на тој начин. Тие скоро сите биле со природни градби, сите произведувале храна и сите си помагале меѓу себе.
Еве, сега гледам на фотографиите, имаме исти камен и Димче. И аз годинава почнав да користам и многу сум задоволен. Површината исто од околу 60 на квадрати, многу, многу добро е затоплува овој камен. Да, да, камен е лесно се затоплува куќата, затоа што од земја има голема изолација земјата и лесно се затоплува, да, јас сум задоволен, супер. Како, дали досега на твојот повик луѓето да, да помогнат на начин на кој можат да се вклучат за создавање на, на тоа екосело, каков е одзивот досега и кажи ни за, се, за оние што сега не гледаат како, како можат да се вклучат, дали уште тој повик е отворен? Епа, луѓето се вклучуваат, имаат интерес, меѓутоа не се одлучни некако, ние сме малце неодлучни како народ за некој работ. Чекаме да ни дојде јајцето на газа, што викаме. И малце сме неодлучни и има интерес во основата на теоријата, луѓето сакаат да знаат како е да живееш еколошки, да живееш близко до природата. Меѓутоа, исчекор уште се нема направено, уште нема никој дојдено да живее тука во селото заедно со мене. Се надевам дека во иднина ќе има интерес и ќе дојде некој, ќе почне да прави куќа. Затоа што во мојот околен има многу земја која што се продава и луѓето може да дојдат на тој начин што до мојот имот може да земат земја и да развиваме заедно со моја помош. Ја ќе им помогнам за изградба на куќа. И луѓето треба само да сакаат да живеат по тие еколошки услови. Значи да си направат куќи од природни материјали, да не ја сечат околната шума, да не прскаат, да ги сакаат животните, да не користат алкохол, прилика тие се работите за во еколошкото село. И секој кој што сака да живее во еколошко село, може да ме контактира, може да побараме заедно земја во мојата непосредна околина и може да се всели тука, да почнеме да правиме заедничка куќа. Ти живееш во еколошка средина, си имаш свои мигови на самотија, на медитација, предпоставувам, но си активен на социјалните мрежи, така што сите заинтересирани, освен на Facebook, како можат да те контактираат? Епа, сега социјалните мрежи се единствен контакт, мора да кажам. Так. На социјалните мрежи може само да ме контактираат. Так. Тоа ни е единствениот контакт. Сега и на тоа се навикнавме сите преку тоа контактираме секако. И да дадеме друг контакт, пак ќе биде преку социјалните мрежи најлесно. Так, да. Так. Ете, за оние заинтересирани. А дали си отворен за посета во однос на луѓе кои ете би дошле чисто да видат? Може би им е потребно прво да видат, па да размислат дали би живееле на таков начин. Па да, јас често организирам и работилници. Например, ова лето имав десетина работилници, кои што се обично за викенд. И на тие работилници се бесплатни и доаѓаат луѓе од цела Македонија. Можем да кажам, имав гости и од Годинава, и од Португалија, и од Бугарија, и од Србија, и од Русија имав гости. И на тие работилници доаѓаат луѓе и можат да видат, да, можат и да научат нешто, можат да ме прашаат за било што. Така што можам, да, отворен сум, тие што ме следат на Facebook, објавувам јас кога имам такви работилници. И сега затоа што е поладно, нема се работи на отворено, ќе има отворени денови во екоселото, едно што ќе може секој да дојде да посети тие одредени отворени денови, кои што ќе бидат најчесто за викенд, најчесто во недела се. Так. Така да може, да, може. Што се случува на, односно што се случуваше и што опфаќа една работилница во екоселото кај тебе? Епа, оваа година имавме работилници за практична градба на куќа. Едната работилница беше за почеток на градбата, значи ги правевме темелите. Другата работилница беше почнавме да правиме зидовите на куќата. Третата работилница беше за прозорите и вратите како се поставуваат и четвртата беше за малтерот кој што се користи од земја за да се измачка куќата. И отприлика работилниците беа за практичната градба. Луѓето да осетат како е да градат, малце да се уклучат. Затоа што луѓето кога работиме сите нешто, кога сме уклучени, се ствара некоја конекција, се создава убава енергија
и се трудов и тоа да го одолавам на моите работилници. Најчесто тоа се случува, се гради практично и се поврзуваме меѓу себе, луѓето се дружиме, затоа што на денешница многу фали тоа поврзување, тоа дружење. Ние како народ сме биле од секогаш сплотени, сме се дружеле, а сега некако се губи тоа. И тоа отфаќаат моите работилници, најчесто поврзување и практична работа со земја. Мислам дека да разговаравме со тебе на оваа тема и да ни го представуваше овој концепт пред 3-4 години, ќе беше може би многу поостро, не знам, осуден или чуден, но некако се повеќе луѓето бараат начини да се вратат кон природата, бараат начини да избегаат од хаосот што го нудат големите градови, да се ослободат од принципите на 8-часовно работно време, стегите на урбаниот живот и така натаму, но сега кога разговараме, јас верувам и знам луѓе што го прифаќаат и може би им треба насока или упатство, а ти тоа го нудиш со работилниците и со едукацијата на тој начин, а се разбира и со примерот, бидејќи јас често гледам документарни емисии за Австралија, Велика Британија, Србија, Хрватска исто така, и вакви примери на луѓе како тебе постојат и тоа во поголем број во тие држави. Кај нас тоа е ново, но имам чувство дека луѓето почнуваат да го прифаќаат и да наоѓаат различни модели за навраќање кон природата, се разбира според нивните можности, и не зборувам финансиски можности, туку можности на сваќање, на перцепции, на поинаков начин на живот. Што да, тебе... Да, па, да. Повели. Да, да, па се смени тоа, тоа ми мене во мислите дека последните години луѓето почињаат да се вртат повеќе на кај тој природен свет, почињаат да прават разлика меѓу вештачки и природен свет, и почињаат повеќе да се вртат на кај тој природен свет, и има мала миграција од град во село. Да, во право си, има миграција. Ајде да се обидеме, бидејќи животот таму е некласичен, нестандарден во однос на дневното функционирање. Како тече твојот ден таму? Епа, мојот ден тече, не е секој ден ист, во зависност од мотивацијата, од денот како оди, ама најчесто денот тече во здрава физичка работа и најчесто почива многу рано. Например, кога станувам на Сабајле, прво што направив е го ранев овенот на Сабајле, па ги ранам кучињата, па одам малце до реката да тихувам, да покрив водата, тоа ми е умирена активност за смирување, тихувањето, и после почијам со работа, почијам со тековна градба, и кога си на ваков имот има стално нешто да се работи, и така овој период и прибирам дрва за зимото, јас користам само суви дрва за огрев, што ми ги носи реката или ги собирам во околната шума, и еден дел од денот сега моментално собирам дрва, ги ранам животните, ги собирам остатокот од плодовите што се во бавчата, ако имам време конзервирам нешто од тие плодови за зимо, и цел ден ми исполнет во некоа активност, во здрава физичка активност. А има ли време за интелектуална надоградба, освен тихувањето, да речеме читање, слушање некоја музика или може би свирење на некој инструмент? Па не, за жал за инструмент ми е жел да почнам да свирам, не научив да сакам да свирам инструмент. А за слушање музика, да, на Сабајле имам ритуал кој ќе станам да слушам музика. Имам, слушам музика на плочи, на грамофон, и најчесто слушам стара македонска музика. За почеток на денот тоа ми е ритуал. И има време, да, се наоѓа време. А книги обично читам на вечер. Читам и по нешто книги, колку можам да дојдам до некоја литература што ме интересира, читам, да, има време. А ти недостасува ли нешто од урбаниот живот? Па ми недостасува, секогаш нешто недостасува, не знам, поголем број на луѓе у денот да видиш, може ми недостасува блиски луѓе.
затоа што сите луѓе што сме растени, роднини и другари, сите се оградат. И тој момент ми недостасува некогаш, иначе генерално не. Не ти недостасува, затоа што ти кога си во природа, ти се осеќаш исполнет на некој начин. И не мислиш што ти недостасува. Так. И не ми недостасува, генерално не. А би го менувал ли сега овој начин на живот со друг? Па не знам што се нуди, зависи од понудата. Ама не. Во смисла да се вратиш повторно во градот. Да. Ама не би го сменил, не, па види во градот, ја одам од тој принцип дека основни работи на човек за да живее му треба здрава храна, чист воздух и чиста вода. А тие три работи ги нема во град. Или во тие места ке што живеат луѓе и не би го сменил. Тие работи ги имам јас тука. Чист воздух, здрава вода за пиење, собствени здрава храна. И не би менил, тоа ми е важно мене. И еве кон крајот на нашиот разговор би те прашал што сега уште треба ти да, кои се твоите идеи и планови во однос на твојот дом, во однос на градината, може би проширување на фондот на животни, проширување на култури во градината или некоја доградба на куќата, што во иднина планираш да работиш? Па, доградби планирам повеќе, животни не планирам затоа што треба многу време за нив и тешко е да чуваш животни. И не планирам животни затоа што чувам овен кој исклучително тешко да го чувам. Тоа не знаев дека не почнав да чувам. А меѓутоа моментално работам на проект кој што го нарекувам Вечна шума. Тоа ми е наредниот план. Во мојата близина планирам да купам неколку хектара земја за која што имам отворено фандрејзер, за која што собирам пари и сакам да ја пошумам и да оставам во аманет нивните генерации. Сакам да направам Вечна шума. И сега овој период сум сконцентриран на тоа, на собирање фондови, на ширење на таа идеја да прифатат луѓето и ако е возможно и да се оствари во блиска иднина. И на тоа се фокусирам моментално, на проектот Вечна шума што ми е. А град би има секога за доградување, да. Има, планирам. Значи сите оние кои што сакаат да помогнат на социјалните мрежи можат да го најдат твојот профил и да се вклучат во создавањето на таа Вечна шума. Да, ја го постирам тој фандрејзер на Facebook најчесто и може да видат и секој може да учества. Ако се вклучиме голем број на луѓе, можеме да спасиме голема површина на земја, да рехабилитираме и затоа што јас сум во централниот дел на Македонија да создадеме Вечна шума која што ќе влијае на воздухот на целата Македонија. Ти благодарам за убавниот разговор и за завршница. Која е твојата еколошка, хумана порака кон нашите слушатели и гледачи? Па немам некоја порака, освен малце да запрат луѓето, да помислат кај одиме, да застанат за момент, да престанат да користат толку пластика, да почнеме повеќе да се движиме со пешки или со велосипеди, да не се сече толку шумата. Тоа ми е пораката, ама највеќе сакам луѓето малце да запрат и да погледат наоколу, да видат што има околу нив и што се случува со светот и на кај оди. Ти благодарам многу за разговор, за одвоеното време. Ти посакувам пријатни мигови во твојот топол дом сега и во градината. Поздрав до животните и до тебе и се надевам дека ќе имам можност и а имам вистинска желба да те посетам и да видам како тоа изгледа таму во живо на лице место. Важи, супер, ви благодарам и вас на поканата да гостувам во вашата емисија за интересот, за темите кои што ги обработувате и добре дојдени сте секој добронамерник и добре дојден кај мен. Ви благодарам и вас. Благодарам и успех во реализацијата на екоселото и Вечната шума. Благодарам, секој е добро. Пријатно. Почитувани слушатели и гледачи, беше тоа разговорот со Димче Ацков. Доколку сме подготвени, ќе слушаме малку музика, а потоа ќе следи рецептот на Мама Роуз. Праша ли Димке, мајка ти джана? Праша ли Димке, мајка ти?
Dal te te dade za mene žana, za mene Đorđi Bekrija. Dal te te dade za mene žana, za mene Đorđi Bekrija. Prašao džana, ne sumjan Đorđi prašao, sinoća sumija slušnalo džana, sinoća sumija slušnalo, sinoća sumija slušnalo džana, sinoća sumija slušnalo. Mama tate veleše džana, mama na tate veleše, aj da go daj me tiče to džana, zato je Đorđija Bekrija, aj da go daj me tiče to džana, zato je Đorđija Bekrija. Pila radio, Pila radio, 96,8. Tate na mama veleše džana, tate na mama veleše, do devet čerki da imam žana. Edna na Đorđija ne davam, do devet čerki da imam žana. Edna na Đorđija ne davam. Đorđije prfijanica džana, Đorđije prfijanica, na vinovadi noževi džana, a na rakija višnovi, na vinovadi noževi džana, a na rakija pištoli. Го слушаваме Наум Петрески и се надевам дека ви се допадна изборот што го направи Николче Димески, нашиот технички реализатор. Со убава музика се почестуваме и ги раскршуваме оние многобројни теми што ги обработуваме во нашата емисија, а време е запиши вака да Мама Роуз нешто да сготви во нејзината кујна и тоа да ви го прикаже. Може би сите тие рецепти вие ги знаете, а може би па ги подготвувате на друг начин и затоа добро е да се види како поинаку може некој да сготви нешто слично што може би го има или го нема во вашата кујна. И после тоа ќе зборуваме за зумбулите, лалињата и нарцисите, луковичести култури кои се садат на есен, а цветат на пролет. Hi, I'm Mama Rose from Homemade Kitchen Show. Today for you, I'll be baking chicken and rice my way. So for this recipe, we'll be needing rice, chicken, onion, one carrot, half a celery, quarter of parsnip, bay leaves, chicken cube, salt. So let's start cooking. For this recipe, we'll need to start first by boiling the chicken.
So we'll pour water in the saucepan. We put about half a liter of water. As you can see, we just put the chicken pieces in the water. We let it boil for 10 minutes and then we throw out the water and put another water, but we put about 2 liters of water. Our chicken has boiled for 10 minutes. Now we'll take out the chicken pieces and pour out the water and put another water. Once we put the chicken in the new water, we now add all the veggies. We cut the onion in half. The other half we will need for the rice. Once we added the chicken and the veggies inside the water, in the saucepan, we'll boil it for half an hour, maybe 45 minutes. We'll try the chicken. If it's tender, that means it's cooked. Beautiful, it's all done. I will tell you some information about the rice now. I've used 3 ladles of soup full with rice. I put them in water. I washed them 5 times and this is how the water should be clear. Now we chop the onion. We have to fry the onion and fry the rice. We'll put out the water. We drain the water. So let's go. I'm using spring onion, 3 spring onions, just for flavor, as well as the old onion. We're putting oil, sunflower oil. 1. So we're using 6 tablespoons of oil. We'll put some salt, about half a teaspoon. I will fry the onion for 5 minutes and then put the drained rice. After 5 minutes of frying the rice, we turn it off and put it in the frying pan. Now I will take the saucepan with the chicken and the stock and put it inside the rice. For every ladle of rice, I put 3 times water. So here I go. I use the strainer in case I get some pieces from the veggies inside. We mix it a little bit. We add the chicken pieces. Now's the time to taste the rice, if it's all salty, if it's needed something to be used, like put. Oh, we need a little bit of salt. We use pepper. If you're a lover of vegeta, you can use some vegeta on it as well. Put some on the chicken. Now is the time to go in the oven. I preheated it to 180 degrees. We'll bake it for around half an hour. And let's go. My rice is ready. So this is how it should look like. It took me about 40 minutes. So it depends on your oven. You have to check it and see when it's cooked. So try this out, the chicken and rice. It's very nice and tasty, smells nice. So subscribe and click the button for all the latest videos from Mama Rose Kitchen.
odi zvezdo. Odi zvezdo senko moja, odi negde zgasni, skri se negde zvezdo moja, odi tamo zaspi. Odi zvezdo senko moja, odi negde zgasni, skri se negde zvezdo moja, odi tamo zaspi. Vidite naši prijatelji, ima rad. Zemlji zimo, ladna zimo, nema hajda bega. Temnej tamo zvezdo moja, srce vome stega. Zemlji zimo, ladna zimo, nema hajda. Blaze tebe, zvezdo moja, ti si imaš nebo. Blaze tebe, zimo ladna, si go imaš snego. A pak mene, zvezdo moja, što ke mi je život, i to što go ima v zvezdo, i go dado si od. Na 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 na. Есента е време кога треба да се засадат луковиците, односно станува збор за луковичести цветни култури кои напролет ги разубавува нашите градини. Тоа се повеќе годишни цветни култури или уште се нарекуваат перени, затоа што енергијата ја концентрираат во луковиците и успеваат од нив напролет да ги пуштат своите листови и подоцна цветовите. Најпопуларни такви цветни видови се зумбулите, лалињата и нарцисите. Иако постојат многу кртолести и луковичести култури, но не сите луковици се садат на есен. Например, гладиолата е летна луковица и нејзината луковица во ова време треба да се извади од земјата за да може да се исуши и да ги концентрира потребните материи за потоа на лето да се засади. За разлика од нејзе, зумбулите, лалињата и нарцисите се пролетни луковици. Значи, можеме да ги насадиме на есен за напролет да расцветаат.
но се случува тоа да се направи и во рана пролет, во зависност од нашите можности. Луковиците припаѓаат на групата на едни од најубавите цветници и секако тука се нарцисите, зумбулите, криновите, далиите, гладиолите, каните, амарилисите. Во рековме во есенски луковици спаѓаат овие три и сега да го видиме кое е најдобро време за да се насадат есенските луковици. Садењето на есенските луковици може да се случи во периодот од крајот на септември се до средината на ноември. За лалињата најдобро е да се насадат во текот на октомври и почетокот на ноември, а за нарцисите одговара и септември. Се додека земјата не се смрзне, немаме толку температури, можеме да ги садиме овие есенски цветни култури. Потребно е ноќните температури да се спуштат на околу 5 до 10 степени, за да можеме да го извршиме садењето. Треба да се следи временската прогноза и подобро е да се почека за садење, отколку да се сади порано, да не се избрза, бидејќи високите температури не одговараат за садење на овие луковици. За луковиците потребно е, откако ќе се посадат, да бидат, да продолжат континуирано ниски температури и да поминат низ темна, ладна и влажна фаза. Тоа значи дека, еве во октомври, кај на се уште времето е променливо, што значи треба малку да почекаме, навистина да ја почувствуваме влагата и студенилото на есента, па да почнеме со садење на овие култури. Сончево до полусеновито место, до полусенка е се поволни услови за одгледување на овие култури и потребна е земјиштето во кое ќе садиме да биде дренирано и убаво израмнето. Со помош на дурија, како што велиме ние, значи со рачен алат, со рачна лопата или со посебна садилка, се копаат дупки и во кои се садат луковиците, но може да направиме и поголем ров каде би посадиле повеќе луковици од еден цветен вид или би направиле комбинација од повеќе цветни видови. Прво во дупката треба да се додаде малку песок за да се избегне задржувањето на влагата околу коренот, бидејќи ако имаме преголема влага може да се случи гниење на луковицата. Луковицата потоа се спушта во земјата и треба малку, значи нежно да се нагмечи за да незините коренестиот дел, значи жилите од коренот да се прилепат до почвата, а секако потесниот дел треба да биде нагоре, потесниот дел од луковицата и нормално надолу тргнува коренот, нагоре напролет се очекува да тргне со раст стеблото и натаму сите други надземни органи. Кога ќе се прекрие со земја и кога ќе се израмни, тогаш треба сепак да се стави вода, иако земјата може да биде влажна на есен, и тоа ќе биде единственото залевање на луковицата се до рана пролет. Натаму ни останува да чекаме да расцветат и напролет да ги разуглават нашите градини. Тоа би било во однос на луковиците. Иако вие ќе истражите многу повеќе цветни видови, уште ќе ви споделам една информација за набавка на органски мед во Прилеп и следи разговорот, овој пат посветен на грозијето и виното. Зошто? Затоа што октомври е месец кога се берат лозијата во Прилеп и околината и почнуваат визбите да мирисаат на вино. И се подготвува првото младо вино, предходно ширата, се подготвува комиње за ракија. Но, пчеларникот Гвероски нуди ливадски мед по цена од 500 денари, а за да го набавите,
Треба да ја контактирате пчеларката Изабела на мобилниот телефон 076-577-797. Во нашето студио веќе е нашиот гостин Јован Велески, но одиме малку со музика и потоа следи еден интересен разговор. Ден како секој ден почнува со кафенце, демек за на работа, а праве смејанче. Како и обично, исто друштво собрано, после пече сфрлени, кај застанав ме. А кај застанав ме, hey! Кога давам, давам се, кога коцкам, коцкам се, hey! Животот е дене да се живе. Кога давам, давам се, кога коцкам, коцкам се, hey! Животот е дене да се живе. Снафи, таскали шорбаджи, и стопати да си ветат, пак ќе навратат. Час ке се ашкаме, некој и ке заплаче, кој што сака не калае, гајле не ми е. Ма гајле не ми е, hey! Кога давам, давам се, кога коцкам, коцкам се, hey! Животот е живе. Кога давам, давам се, кога коцкам, коцкам се, hey! Животот е дене да се живе. Традиција во Прилеп и Прилепско е долга и успешна, иако нормално Македонија особено е препознатлива по тиквешкиот регион за вината, но со многу нешта може и нашиот Прилепски регион да се пофали во однос на дозарството и винарството. Токму во октомври, месецот кога се берат лозијата во Прилеп, кога визбите почнуваат да мирисаат на вино, наш соговорник денес е Јован Велески, наш сограѓанин и, како што вели тој, пасиониран лозар и винар. И бидејќи од многумина сум слушнал дека тој е жива енциклопедија за оваа тема, ви особено чест што е наш гост. Добре дојдовте. Добро вечер и ги поздравувам слушателите на Радио Пела и вас во студиото. Благодариме. Рековме дека прилепската традиција во однос на виното и лозијето е долга. Малку да начнеме да ги запознаеме гледачите, бидејќи не баш многу
се знае, иако вие со години пишувате и вашите колеги по таа тема, се знае ли за почетоците на одгледувањето на вино на овие подрачја? Значи, првин да се представам, јас сум пасиониран винар лозар и колекционар на вина. Некаде со вино се занимавам од мојата 15-та година, а со лози од мојата 18-та година. Значи, наследив семејно лози на некои 2 хектари, на 2 декари во региона на Прилеп. Интересна работа е што моите континуирани комуникации со винарите и лозарите од Прилеп и околината, Македонија, Тиквешкиот регион и по-нагоре према просторите на бивша Југославија и Балканот, зборува дека Прилеп бил едно многу интересно винско подрачје и за тоа постојат многу артефакти. Значи, постојат артефакти во вид на камени кади, кои што се наоѓаат по североисточниот дел на Рап на Пелагонија, каде што земјата е доста песоклива и каде што експозицијата на сонцето е југозападна. И тука се одледувале културата на Vitis vinifera, значи виновата лоза, која што од антички времена преку римската култура, византиската култура, па се до денес некаде до почетокот на 60-тите години, одлично се развивала во Прилеп. Ако прошетате по зад Маркукуле или према Шаторов камен, можете да приметите разни камени кади длабени, кои биле користени за гмечење на грозијето непосредно после бербата и од тука виното се транспортирало во домашните визби, дали тоа биле дрвени садови, дали биле керамички, теракотни садови, тоа зависи од регионот и начинот на кој се правело виното. Рековте дека од млади години почнувате да се занимавате со тоа, дали дојде природно во смисла го засакавте тоа или пак може би на почеток беше наметнато? Прашувам затоа што вие не само практично што го работите и го знаете тоа, туку вие навлегувате и теоретски, и филозофски, и историски по однос на оваа тема. Интересна работа што имав среќа да учам од двајца многу квалитетни луѓе кои што се занимаваат со лозарство и винарство. Ќе ги спомнам нивните имена, едниот е Петар Попантовски, покоен, кој што е првиот лозар во воштар и дипломиран винар во Македонија, кој што 1928 година завршил во Прага, на Универзитетот во Прага, и тој учествувал во првите подигајни плантажни лозија во Македонија, како што е во Демиркапија, и во регионот на Заград има подигнато некаде околу 3 хектари лозије, кое што лозија јас одев да го берам на времето и од него ја гледав техниката на обработката на грозијето и виното, на селекцијата на виното. Меѓу време наследив и успеав да прочитав еден голем дел од неговите книги, кои што на времето 28, 26, 24 биле издавани и така да сета таа филозофија остана кај мене. Вториот човек кој е исто така многу интересен е еден од старите директори на лозарството на некогашниот ЗИК Прилеп, Илија Ристески, инженер агроном, кој за жал е починат од пролетоска и кој што исто така беше една жива енциклопедија за производството на вина, бидејќи тој го учел на и процес на производство на вина баш кога во Македонија влегувала науката во винарството. Така да јас ги научив основните работи од тие двајцата, континуирано следејки ги и консултирајќи се со нив. Сега, со тоа што сме го имале првиот дипломиран винар по Пантовски, веројатно се знае кои сорти овде успевале, односно кои сорти на вино се најчесто одгледувани. Прилеп е една непознаница на вински сорти. Многу интересни и атипични сорти се одгледуваат во Прилеп. Некои имена дури и мене ми се чудни, некои сум успел да ги видам, да ги најдам по старите лозија,
поработна пелагонија, а некои се уште ги има, за среќа има едно лузие насадено кога го отепале крал Александар во 1934 година и во која шо има некои стари македонско-тракиски сорти кои не можете да ги најдете во ниједна ампелографија во светот. Единствена сорта во светската ампелографија која е од по потекло од Македонија, тоа е станушината или стрнешината, која е регистрирана како македонска сорта. Интересна карактеристика е дека сите сорти кои се огледуваат во Македонија се лесни, едноставни и не многу оптеретувачки во однос на шејкер, во однос на блажина, во однос на густина на виното, него едноставни лесни сорти кои што негде собираат од 18-19 до 21-22 шејкерни единици во сезона и некаде 7-8% на киселини, значи се правеле едноставни вина. Значи ќе ви спомнам една сорта која што е необична, на пример во ампелографијата на професор Настев од крајот на 70-тите и почетокот на 80-тите има доста сорти македонски, меѓутоа Прилепскиот регион не е зафатен, само се спомнати сорти како што се Свиделница, Јадивар, Беларче, Василаки, или пак една сорта која е многу интересна, може се уште негде да се најде, се вика Зелен градешки багер. Таа е сорта со крупни зелени зрна кои што личат како јагурида, меѓутоа нивната блажина изнесува некаде во сезона, во оваа сезона годинава кога лозијата се со просечен квалитет во Прилеп, некаде околу 28 шејкерни единици. Значи, извонредна сорта од која се правило бело вино. Беларчето е мускатна сорта. Да не да ги спомнам и понатаки Лисичината, Пловдината, потоа Скадарка се гледала, исто така се гледала една еден тип на старата сорта Кратошија, која што во некогашните краеви, јужни краеви околу 400-тиот и 44-тиот напоредник, ја викале римјаните примитиво и која уште има во јужна Италија. И та примитиво е на некој начин сорта која е татко на сите сорти понатаки кои што се од типо на Кратошија, Зинфандел, Каштелански црњак во Далмација и така натаки. И има скоро во секој регион во таа географска ширина ја има таа сорта, значи таа е достапна. Некаде ја вика стара талјанка, некаде ја вика црна, меѓутоа таа е сосема поинаква од овој директно родниот хибрид кој го имаме по лозници. А дали од овие стари сорти некој наумил или се труди да ги зачува, да ги има, да речеме, еве јас за овие претходно не сум слушнал, ама за Лисичина и за Пловдина сум слушнал. Ги има, Пловдината ги има, веќе сум слушнал дека во региона на Радобил, кој исто спаѓа во Прилепски вински регион, има едно лозие која што некаде на површина, мислам дека од 6 декари е насадено со нови насади на Пловдина. Пловдината е многу лесна, едноставна, со амигдален вкус, значи розови вина, бели вина и така да тие се вина кои што не пија на многу, не го освежува. Значи, за среќа имаме, се уште ги има во нашите лозија, тие сорти? Ги има, да. Ги има, Лисичината е веќе загубена. Целосно? Да. Ја нема, ја има негде поединечно, има Кончанка, Чавкарче, Дренак. Сега во овој момент... Дренакот е зимски. Има и зимски дренак, зелен, има и црвен зелен, има и розов дренак, и црн дренак. Значи, тие се сорти кои се автохтони тукашни, кои што тука растеле на овај регион. Меѓутоа, за Прилеп е карактеристично. Од Слепче до Подмол, зелениот градешки багер. И тој го имам слушано од луѓе кои што се стручни, дека старите стручни лица го познаваа како таков, меѓутоа нигде не е регистриран. Така. Да. Пред да преминеме на она што е најважен, може би и најубав продукт од лозијата, тоа е виното, кои сорти вашето лозије ги има? Е, јас се обидов додека бев активен, малце и помлад додека бев, се обидов да
направам една колекција на стари сорти, кај што ќе најдев ги собирав. Имам некои стари сорти, сум се консултирал, например, со професорот Климе Беле, Климе Белески, со професорката од на енологија во Кавадарци. Сум ги консултирал во однос на амфилографијата за тие сорти и јас сум собирал и ги имам како колекција, некаде околу 28 до 30 сорти имам во колекција, во кој би ги спомнал еден чауш. Тоа е турска сорта која што изводредни крупни зрна која користат и за јадење и за вино. Например, имам исто охридско црно и охридско бело. Тоа се сорти, охридско црно се уште ја има во Охридме. Меѓутоа, охридското бело може да се најде само во поединечни случаи. Значи, освен кај мене, ја не сум сретнал никаде. Сум редовно ги шетав лозијата во почетоко на 2000-та година, од Прилеп, Радобил, Ракле, Фариш, со велосипед ги шетав за да видам, за да сретнам што можам да најдам. Сум одел на охридските лозија, сум одел на преспанските лозија кои за жал веќем се уништени. Таму има сорти кои што се, например, како ние ше викаме Пловдинава, памит по бугарски се вика, кои се садени во периода на бугарската престој овдека, окупација. И кој што ете исто и Мелник, кој е една македонска сорта од градо Мелник, од околината на... Е, сум го пробал, Мелничкото вино. Широки Мелник, кој што е многу квалитетна. Значи, такви сорти се сада, меѓутоа може да се најде во Прилепскиот регион, например и словенска сорта Црна заметнина, која крупни големи зрна има, се личи како вранецо крупен едно, меѓутоа та дава лесни слаби вина, како што е Цвичек и другите. И доаѓаме до темата вино. Полека Прилепчани ги собра, врнежите малку ни направија него големија периодот на берба, односно го забавија, но што откако виното ќе стигне во бочвата? Прво, најважно е да се направи добра селекција на грозијата. Значи, сезоната го прави виното. Така. Не го прави, сакам вакво густо како што го прави Бовин или како што го прави Камник. Значи, самата сезона ќе те усмери како да го правиш виното и какво вино да правиш. Ако знаеш да го правиш виното, секое вино е убаво. Меѓутоа, тука морам да напоменам дека виното се пија само добро и мора да го пиеш одговорно и умерено. Затоа што да ги осетиш неговите здравствени бенефити. Ако претераш, тогаш ќе осетиш штета од виното. Виното на некој начин е лек. Ако го земаш, има една поговорка која вели една чаша е лек, две здравје, а три болест. И како беше првата зема човекот, втората таа го зема него. Ете, така, значи и има популација која не смее да пие вина, значи тоа сега не ни е тема на разговор, меѓуто да кажам дека виното мора да биде добро и да го правиш да биде чисто и хигиенско, да му доловиш душата, она што ти го дала природата во сезоната. Ова сезона беше просечна, негде подпросечна. Ако во Кавадарци неготино вранецо зрееше на некаде 23-24 шекерни единици, што е малце, во Прилеп беше некаде на 21 шекерна единица, што е добро. Прокупецо беше на 20,5, Смедеревките во Прилеп беа многу слаби, 7-18, Рикацителио беше 20, значи Жупљанката беше одлична 23. Тоа се бели сорти, значи 30 сорти кои што претежно се одгледуваат моментално во Прилепски лозија, од оваа страна. На... А однос на селекцијата, кои се вашите препораки во однос на мешавините на сорти? Затоа што дали е добро кога од повеќе сорти се прави вино, или треба да се избере само една, или да се внимава каква комбинација на... Значи, на грозје ќе се направи? Тоа е добро прашање, затоа што правиш, прво треба да најдеш здраво овошје, здрав грозд. Значи да нема болест кој ќе го правиш виното, да нема мувла, да нема
sivo gnijenje ili nekoj drugi bolesti. I ko go praviš to, ko go selektiraš dobro grozitom, toga odreduješ koji segmenti što sakaš da postigniš vo vinoto. Ako je sezona ovakva kako što je, znači ti dava so poslava šekernost, toga treba da odiš na sveži jednostavni vin. Znači ne vina koji će se čuva dugo, koji će ima karakter i tako na taki, nego jednostavni vina koji će biti lesni za pijenje, koji nema da te boli glavata i koji nema da preteruješ s onih, nego će te osveža, će te relaksira malce. Prilep ima tradicija mnogo dolga vo prajenje na vina i svako familija, mnogo se entuzijasti prilepčani. Svakoja familija ima svoja vinska filozofija. Znači na prilepčani ne možeš da mu je kažeš vinskata filozofija kako se pravi vino, zato što ti je ima od dedo pradedo i gi korista tije drveni sadovi barik, što gi vika po 30-40 godina. Ja si imam bočva, dedo mi, koji što je 36-ta godina, koga se oženil, mu je dale na poklon i ta bočva je funkcionalna, zato što je pravena po site parametri ekološki. Значи, Прилепчани си има своја семејна традиција и ако поидиш од кујча во кујча во Прилеп, можеш да направиш своја видна мала дегустација, да се расположиш и да видиш секој газда ќе ти ја кажува неговата винска приказка. Во Скрдовска суп, да се вратам на прашање во. Значи, прашањето ваше беше како треба да се меша. Прилеп има едноставна филозофија. Една сорта. Во Прилеп се меша и црни и бели вина. Во комерцијалното винарење не се мешаат, значи црни со бели не се мешаат и него си има своја технологија на работа на виното, бело, црно, оранж, црвено, поправо, розе и така на таки пенливи вина. Во Прилеп има едноставна филозофија. Се бара една сорта за мирис, една за боја и една за течност или за густина, за тело шо вика. И сето то да биде во склоп на свежината на виното. Се прават три врсти на вино во Прилеп. На коминје, се прават голо вино и се прави лачено вино. Значи, секоја та технологија, ако почнем да објаснувам, ќе треба до Сабајле да разговараме, зато само че ги си има своја предност, меѓутоа си има и своја мана, секоја од овие технологии. И човекот треба, што сака да го прави виното, да се одлучи за какво вино и што сака да постигне. Најчисто и најелегантно вино е лаченото вино. Тоа предпоставувам. И има медицински бенефити. Ја нема она тежина и горчина или? Знаете како? Модерниве, современиве сорти. Така. Некогашните сорти одговарале на пиење на коминје. Ама современиве сорти не одговараат. Затоа што има дебелина на лужба, сосема по друг принцип на созревање, третирањето. Ќе кажам еден пример. Например, многу луѓе преферира да пијат вино од бочва. Сега да не звучи ова малце катастрофално, меѓутоа една пумпа од 10 литри содржи околу минимум 240 грама на средства за прскај. А со незе може да испрашеш 100 кила грозије со една пумпа, од прилик. Така. Значи, ако сакаш во една бочва да туриш вино на коминје, тогаш рачуне дека во незе 480 грама средства за прскај не ќе внесиш. Тие средства станува во колоидниот раствор, во самата течност на виното и не се таложа сите. Затоа има техника која подразбира постепено користење на виното за елиминација. Друго е кога виното е органско или друго е кога е третирано со модаркамен и вар само, меѓутоа современите климатски промени не дозволуваат таков развој на такви вина едноставни, него се малце покомплицирани и луѓето ги третира лозијата многу по да речем интензивно, така да отровот останува во бочвата. Значи, јас препорачувам да се избегнат тие компоненти на начин што кога виното ќе дојди во состојба на
младо вино да се извади од коминјето и да се стави во сад во кој што ќе може да се исталожи штетниот талог и да остане квалитетот на виното. Притоа морам да напомнам дека неопходно е да се користи винобран или калиум метабисулфат во најмали дози од 10 грама на 100 литри. Дали винскиот квасец? Секако. Значи, некако така, почнахме од средина, меѓутоа еден од квалитетите на виното е добар одбир на грозије и беспрекорно чисти садови. Визба која шо не е ни гаража, нема расов, нема сирење, значи визба која шо се е визба, се проветрува визба. Таму да ги постава бочвите каде шо пија. Значи не може да се прави мешани работи затоа што виното е аморфна маса, апсорбира мириси и многу лесно може да тргне во други правци. Така. Втора работа, да се обезбеди непречена бурна ферментација со помош на винските квасци. Ја ги препорачувам култивираните квасци, значи битола прави одлични. Најмалце 3 соја на квасци треба. А затоа прилепчани правиле мешавина на вино, затоа што секоја сорта има посебен сој на квасци. Тие сој, квасци се залепени на парафинот од лушпата на зрното. Значи, ако тргнете со прсто на зрното, ќе видите че остане една трага. Тој парафин го штити зрното и на него се лепат квасците кои што покасно прават ферментација. Самиот процес на ферментација е анаеробен, безкислороден. А киселењето на виното е аеробен, значи треба да се донеси виното во една фаза кога ќе се исклучи контактот со кислород со него. Има една многу интересна финта која користат италијанците. Ја викаа сангре или крвавење. Значи секогаш кога ќе турите во бочва вино, треба барем 5 до 10% да испуштите од ширата. И таа шира да ја винифицирате на сосема подруг начин како лачено вино во посебни услови, додека со самото тргајне на таа количина од 5 до 10% се згуснува самото вино, се згуснува ширата и добива на богатство со полифеноли, алдехиди и сите тие субстанции кои што ги има во виното некаде околу 650. Така. Рековте, прилепчани прават 3 вина на комине врсти, значи на комине, лачено и голо. Да. Нашиот технички реализатор пред да го почнеме разговорот праша кое е најтешкото, кое вино најтешко се прави. Ајде околу тоа малку. Иако рековте дека тоа не е традиција за нашиот крај. Виното се прави само. Првин тоа да кажам. Не го прави. Значи, ако почнеш да го правиш, иначе енолозите може и од вода да направи вино. Например, се користа многу субстанции, се замрзнува ширата за ароматите и така се врија со јаглен диоксид на минус 27. Значи, тоа се технолошки процеси кои што мене не ми се познати како аматер. А јас сум заинтересиран за овој природниот дел, значи да се задржи природата во виното. Прашањето ви беше за најтешкото вино. Значи, најтешкото вино е леденото вино. Така. Додека другото вино се прави само, леденото вино се прави само во северните краишта каде што зимата паѓа под минус 20 степени. Се остава, и тоа се специфични сорти, како што е Рајнскиот Ризлинг, како што е Токај, Фурминт, како што е, ми избега мислата, меѓутоа во Канада го има, ја има таа сорта, значи прва сакав да ја кажам. Тие сорти се остават да стојат на прачката и така да ги вати малце, тие го вика гниење, меѓутоа не
bortritis, nego drugo gnijenje koje što mu dava kvalitetno gnijenje na vinoto i vinoto postepeno se suši na plačkata. Pajđat лисијата останува само грозјето. Се чека првиот снег. Кога ќе падне првиот снег, треба температурата да падне под минус 20 и да биде 3 дена. После 3 дена се бери ноќна берба грозјето и од то грозје после се носи во на преса, на мелење, на преса, на обработка. Ширата што се вади од него се винифицира во посебна постапка да не помини над 15 степени 16 ферментацијата за да не расипи бојата. Многу е мало тоа количина, меѓутоа вистина доживувањето е во голтката. Значи, виното се пие по голтка. Не е виното вода да се пие како вода и да се не гасни жет. Не може со кисела вода да го мешаш вино и да видиш шубо ми. Вие затоа што си го наполнил желудникот. Значи, ако сакаш да уживаш по виното, ќе пиеш голтка по голтка. Друго е ова вино на пиење на шприцери и други едноставни вина каде што се претерува со пијањето. Меѓутоа, виното, ако сакаш да го осетиш, неговата природа, неговиот квалитет, мора да го пиеш голтка по голтка. А господине Велески велат дека само аматерите сакале сладко вино. Вистина ли е тоа? Сладкото вино и тоа е доста тешко за производство. Значи сега ме подсети сортата која што ја одгледува во Канада, се вика Семион. Значи таа е една од сортите, да, од која се прави? Има еден регион во Франција кој го вика Сотерн. Така. Сладко вино прави маджарите Фурминт, Токај, и тие се пакува во многу мали шишина, ни пола литар не е, значи 250 литар, така. И тие се бера од презреани зрна. Се бера зрно по зрно. Само зрната што достигнале зрелост се бера, а другите се остава уште на сонце и во Сотерн се прави најубавото благо вино. Тока е исто така одлично. Морам да кажам дека нашиот регион на вино и гевгелија направи еден извонреден обид во 80-тите години, го направи виното тешкото. Од одбрани зрна на презреен бранец. Ја за среќа имам едно шише во колекција и ми е жал да го отворам. Тоа е вино кое има и е благо, кое има некоја блажина во него и која што алкохол е толку хармоничен со киселините и со блажината да дава еден букет од мириси, овошни мириси кои што ги има во самото вино кој ги развива низ процесот на винификација. Исто има благи вина кои што права со додаток на шира, со додаток на шејкер. Има такви благи вина како што е Кратер, мислам се, не. Виташ, да, виташ, значи од тој тип, некогаш тие вина беа непреврияни, недовријани, поради што собираја многу шејкер, и така останува, и така се нудеа на пазаро. Меѓутоа, овие благи вина, кога се прават, сладки вина, се прават на овој начин. Порто е едно од тие вина, најпознати вина во свето е Порто, ги има три врсти, да не кажувам сега, Тауни и други кои што се чуваат во бурина кој што по 20 години. Има од 10, од 20 и после се, од 30 години после се сервира како десертни вина. А исто така најпознато е виното од Мадеира, кое што специјално во бродови се носи со Галии, некогаш шпанците го откриле, се носи до Еквадоро, и се врајча назад за да може да направи 2 до 3 ферментации на таа топлина и после тоа се остава да се смири, па се флашира и се пушта во употреба. Уште десетици прашања ми падна на памет додека ве слушам како зборувате со страст и со знаење во однос на лозарството и винарството, но при крајот на нашиот разговор
нашите сограѓани во Прилеп знаат дека вие работите во болницата, сте психолог и моето последно прашање е како влијае виното, кога го пиеме умерено како што вие ни препорачавте, врз психолошкото здравје? Вино пие само здрави луѓе, особено психички здрави луѓе. Има една луѓе кои што има болест, кои што има висок крвен притисок, кои има зависност од алкохол, бремени жени и други да не на дијагнози, не смее да пија вино. Едино мислам дека пија некога словенците давае на луѓе кои што има бубрежна инсуфициенција заради тие минерали што ги содржи, тоа бело вино. На психичкото здравје виното има еден фактор кој што може да предизвика еуфорија. Ако предизвика еуфорија, тогаш нема запирање во пијањето. Тогаш продолжуваш и додека не дојдиш во состојба на акутно пијанство. И тоа е една од ризиците кои што ги носи алкохолизмот со себе. Затоа има култура на пијање. Затоа јас се трудам да објаснам на општата популација да пија умерено, одговорно за своје здравје и на онаа популација како што е клубот за лекување алкохоличари да му помогнем на тие луѓе да не дојдат во контакт со алкохол. Таа линија да ја балансираш е многу тешка, меѓутоа некако успеам во овие 40 години да ја постигнам и никако не препорачувам да се пија вино во големи количини, него препорачувам да се пија добро, квалитетно, умерено и одговорно. Ако возиш, не пијај. Ако пиеш, не возиш. Ако си во друштво имаш одговорна работа, тоа е веќе една голема тема која фаќа многу голем број на психолошки феномени и не би отворен затоа што ќе задржиме доста долго. Јас многу ви благодарам. Искрено се надевам дека ќе имаме повторна прилика, ете, тема по тема да разглобуваме и да говориме на темите поврзани со виното, со лозарството, со историјата на производството во некои наредни емисии, наредни прилики. Мислам дека многу интересни нешта спомнавме, зборнавме, начнавме кои ќе им бидат не само интересни и занимливи, туку и од корист на нашите гледачи и слушатели. Ви благодарам за одвоеното време. Ви благодарам и вас на поканата. Наши градинари, 19 часот и 3 минути, време е да се одјавиме, да ви посакаме пријатна вечер и до слушање и довидување до наредната среда во 12-тото издание на Градината на Филип. Градинарски поздрав! Лажав лична Јовано, дека сум ти лудо неверно. Солзи жешки рониш по лице, клетви тешки фрлаш по мене. Кој те лажав лична Јовано, дека сум ти лудо неверно. Солзи жешки рониш по лице, клетви тешки фрлаш по мене. Немој не плачи, лична Јовано, срце во што ти е в гради, не так сано. Солзи избриши, лична Јовано.